Приказни за Зоки Поки. Лидија. Не ќе постоеше Зоки Поки ако не постоеше оваа Лидија. Оваа Лидија што е голема до моево колено и што има очи како џамлии. Не ќе постоеше Зоки Поки, но ќе постоеше едно дете со едно обично име, Зоран. Кога првпат се сретнаа, Лидија му рече: „Како те викаат?“ А тој рече: „Зоран.“ „Не, ти си Зоки.“ „Зошто Зоки?“ „Скратено, така е поубаво. Ти си Зоки, Зоки Поки. Ако?“ „Ако“, се согласи тој малку збунето, но и зарадувано дека ќе има ново име. И рече гласно: „Зоки Поки.“ „Добро.“ „Гледаш дека ти се допаѓа? Тоа ти е име.“ Навистина тоа беше име. И оттогаш малечкиот Зоран како да стана голема и важна личност. Не дозволи никој повеќе да го вика со неговото старо име. А Лидија, што живееше на подолниот кат од неговата зграда, му стана најдобра пријателка.